Ми ако, ако си ги кажеме работите со вистинско име и призиме, треба да си кажеме и да си признаеме дека случајот Рекет нанесе голема политичка штета, прво на СДСМ, па потоа и на сите граѓани и сите оние што веруваа во правда и правдина. Јас се надевам дека овој случај ќе се иструка до крај. Да, се надевам дека ќе се иструка до крај и ќе се понесе одговорност. Случајот покажа колку се тоа што ни се случува е толку многу порозивно. Јас би го поврзала дури и со медиумскиот простор. За мене е несватливо како може една власт да нема увид во сметки, да нема увид во трансакции, во извори на финансирање на медиуми, што јас конкретно доаѓам нели од медиуми. Би кажала дека ваквите случаи нанесуваат штета на вкупниот медиумски сектор и простор кај нас и покажуваат дека се уште не влада еден равноправен однос во кој што ние како медиуми можеме да се бориме ако немаме за себе некој грб на уцени, на рекети и така натаму. Така да јас сметам дека овој случај не нанесе само штета на вкупната правда и правдина, туку нанесе и на медиумскиот простор. И ги покажа слабостите и отсутството на тие реформи за кои што ги чекавме, нели преку јавниот сервис, не ни се случија.